Ja sam Aleksandar Hrbanovski Cako, student na pedagogski fakultet, neke četvrta godina, vojnom emisijom, u radio MOV, isto tako trenirami karate, momentano trenirami tanci. Ja ga boju za sozorovanje to, bejeki stvarno se potjesno se koristi, kaj li se da su posebni potrebi. Važno je da se znaje za sozorovanje to, neka ove lica, neka sozorovanje, nego sada da im podane se raka, za da ne li stanat i da bije da ramo do ramo do sitne tegnete sekiri. Da bidat od рамо до рамо со сите и да се чувствуваат како една единка. Често добиваат да одлица со поглед, доволно е да видиш поглед и одма знаеш дека е тоа сожалување. Ако зборам за мене лично, ја имам еднакви исти права, но има и има. Значи, има и лица кои што не се бас во обществото и кога го видиш ке ти се напринели една фаса негативна. Прво треба да се запознат што е даун, што е аутизам, што е вид публициност и како глобален поим, за да не се повласат од тоа, само да им придат. Дружене, одедене во кино, одедене се еден кака да се одат и обисниот човек, доволно е да се прусете с назор на кеј. Оти сме тук до вадар негдека. Едноставно да се вклупат или што викаме во поново, инклюзират во обществото. Па многу им знаци. Им знаци доволно е еден позитивен збор, за да одли ке ти вреда со насмевка, со некој гест, ке ти купи чоколадо, може би, не знам, ке ти гусне и со себе тоа ќе му бие значено, ако не се напри тоа така, они и чувствуваат, многу чувствуваат овие лица. Кога некој ќе ги напри нешто погрено, ќе ги нарече ментален, оти значи 100 метри ги викаат. Сознавање и дискриминација се тука. Не е да стоје полос од тоа, а има. Дека сме само малко да критикувам, дека сме мало обществува и дека не сме отворени кон промените. Ако сме во Швајцарија, не има за такава дискриминација. Ако зборам за себе си, ја ги казвам дека имам нещо, се за вредување, тук е мене проблем, бе ги сум граничен со случай, па малко по-диско во македонски услови да се дай на работа на ваков тип на лица, а да бевме во Швајцарија или негде во по-развиениот свет, сигурно би имало со одвит на работа. И сакам да аплицираме на телевизиите и на сегде кои што ме знаат, дека би сакал да водам некоја газа емисија и на телевизија. Во медиумите, стварно е битно да се вклучат за темите, за разговорите со нив, да ги видат едноставно медиумите,